Во програмата Проверено обрнавме посебно внимание на потикнување на развојот на општините, планските региони и посебно селата за обезбедување приближно еднакви можности за балансиран економски развој. За развој на подрачјата со специфични развојни потреби и селата во периодот од 2011 до 2013 година се финансирани вкупно 183 проекти во износ од 225 милиони денари. Во наредниот 4 годишен период ќе бидат финансирани над 200 проекти, чии носители ќе бидат општините и центрите за развој на планските региони. Со ИПА компонентата за прекогранична соработка во периодот од 2007 до 2013 година одобрени се вкупно 176 проекти во вкупен износ од околу 20 милиони евра. За периодот од 2014 и 2020 година на Република Македонија се ставени на располагање дополнителни 40 милиони евра. Програмата предвидува и поголема вклученост на граѓаните, граѓанските организации, општините и локалните субјекти во натамошното планирање на развојот, потикнување на иновативноста и конкурентноста меѓу регионите, создавање електронски бази за размена на релевантни информации, долгорочна одржливост на регионалните центри.